Најново издание на регионалните вести. Во него ќе гледате. Советот на општина Тетово денес расправаше за 15 точки на дневниот ред, меѓу кои и работата на јавниот превоз. Општина Тетово преку проект за прекугранична соработка ќе изврши реконструкција на занаетчиската улица во градот. При претрес во Тетово приведени 6 лица поради пронајден кокаин. Советот на општина Тетово денес ја одржа 6-та седница. Се расправаше за 15 точки на дневниот ред, меѓу кои работата на јавниот превоз, легализација на бесправно изградени објекти, барање акциски планови и слично. Откако председателот на Тетовскиот совет им укажа на советниците да го почитуваат деловникот за работа, се разви дискусија за точките на дневниот ред. Во фокусот на денешната седница беше работата на јавното претпријатие Тетово Транспорт, при што беа изгласани промени на автобуските линии, работното време и во продажбата на билети. Значи, за една точка, секој советник може да земе зборно 2 пати и реплика може да даде само една. Затоа, да го почитуваме тој деловник, ја им кажа на советниците за да личиме као совет. По тоа, за ова седница, значи, ставив на 9 точки за јавното предпријатие Тетово Транспорт, каде што беа предлагани 3 нови линии. Имаше барање и од советнички групи кои што од мнозинство, па и од опозицијскиот дел, што бара да се стават уште линии, пошто имаше само 3 линии. Имаше и едно барање од Градинка Младост, значи барање до кај Министерството за политика за социјална политика, да, барање за 30 нови работни места со определено за една година, но од таму оние не најдоа одговори, затоа дојдоа кај нас као совет на општина Тетово. Дел од советничките групи излегоа со своји предлози. Ние како советничка група од СДСМ Тетово дадовме предлог до советот на општина Тетово да се отворат нови линии за превоз на граѓаните, да се отворат нови линии до село Фалише и до село Сарачина. Јас побарав да се додадат 3 нови линии, и тоа Тетово Вејце и обратно, Тетово Бозовце и обратно, и Тетово Фалише и обратно. Бидејќи имаше некои укажувања дека нема финансиски средства за тоа, јас предложив да во идниот буџет за идната година на општина Тетово да се предвидат средства за купување на минибуси, за да може и граѓаните на овие населени места да можат да го користат јавниот превоз. Исто така предложив да во иднина, бидејќи има повеќе од една година и не се одржало посебна седница на Советот за прашања од страна на советниците, предложив да има една посебна седница во идниот месец, или ако тоа не е во можност да се случи, да во секоја идна седница да се стави точка за прашања од страна на советниците. Значи, сакам да реагирам на изјавата на советничката од СДСМ дека предлогот за нови линии е нивни. Значи, ние тоа го дадовме уште на Комисијата за комунални дејности како наш предлог, и тој предлог ќе биде во новата програма за 2023 година влезен во програмата. Значи, нема да се воведе на секој сат да оди автобус тамо, но ќе има во одреден период од денот линии. Заедно со председателот на Советот, значи, побаравме од секторот за урбанизам да ги убрза постапките за легализација на објекти и секоја седница да имаме што повеќе барања за легализација на објекти, затоа што знаеме дека има барања поднесени од 2011 година и уште не се реализирани. На дневниот ред на 6-та седница се најде и точка за доделување на финансиска помош. Општина Тетово преку проект за прекугранична соработка ќе изврши реконструкција на занаетчиската улица во градот.
Ќе се реконструира занаедчиската улица во Тетово во рамки на проектот на ИПА прекугранична програма со Косово 2014-2020 за живување на занаетите и градење култура за заеднички туристички развој. Денеска градоначалникот Билјал Касами и министерот за локална самоуправа Ристо Пенов го потпишаа договорот за кофинансирање на проектот. Да отпочнеме еден процес на соработка преку потпишување на договорот за изградба на реконструкција на занаедчиската улица со финансиски средства од Европската унија и од Министерството за локална самоуправа, како и да разговараме околу идните можности за грантовите шеми во кои општина Тетово може да биде вклучена пред се преку швајцарската програма, преку UNDP и преку другите програми. Се работи за проект за прекогранична соработка во кој се вклучени општина Тетово и општина Призрен, со кој се надеваме дека во иднина ќе подобриме инфраструктурата во интерес на развој на туризмот. Исто така со министерот разговаравме за идната соработка со Министерството, сигурно дека сме поврзани во делот на надлежностите кои ги делиме како локална и како централна власт. Тоа покажува дека општина Тетово, односно јас лично сум заинтересиран да соработувам и со централната власт за интерес на граѓаните, односно да реализираме проекти во иднина кои се во интерес на граѓаните. При денешната посета министерот Пенов ја истакна потребата да се работи на понатамошна децентрализација и на пречките кои стојат на општините, особено во финансовото менаџирање, со цел послободно да функционираат. Во сите домени општините да добијат поголема моќ. За сега по автоматизам оди финансовата децентрализација. Например, од следна година општините ќе добиваат уште 0,5% повеќе од данокот на додадена вредност. Но тоа е малку. Токму тоа со градоначалникот разговараме, во оперативното водење на општината им требаат други елементи за кои потребно е и законот за локална самоуправа, но и други закони да се менуваат за да преаѓаат ингеренциите и финансирањето кон општините. Градоначалникот Касами пак рече дека треба да се забрза процесот на децентрализација, за да може подобро да ги решаваат проблемите во општините. Еден од главните проблеми на општина Тетово е овој урбан хаос во кој се наоѓаме. За мене е несфатливо, особено од деталните урбанистички планови, да одат на усвојување во Министерството за транспорт. Разбирливо е да генералниот урбанистички план и просторниот план кои се и национален интерес и да бидат изменаџирани со централната власт во делот Министерство за транспорт, но кога работиме и разговараме за внатре организирање на градовите, на општините, тоа би било да биде чиста локална општинска надлежност. Во вакви ситуации, вакви примери има многу и во други области, во земјоделие и така натаму, каде што кога надлежностите би биле до општините, сигурно дека тоа би било поизводливо и попрактично за да им се излезе во пресред на граѓаните. И во време на економска криза, кога градежните материјали се поскапени, нема запирање на активностите за подобрување на патната инфраструктура во земјава, изјави министерот за транспорт и врски Благој Бочварски. Министерот за внатрешни работи пак Оливер Спасовски информираше дека како што се зголемува бројот на новоизградени или рехабилитирани патишта, така се намалува бројката на загинати или повредени лица во сообраќајни несреќи. Во најтешката година на најголемата светска криза, јас би рекол во делот на економијата и енергетска криза, сепак успеваме да сите проекти кои што ги имаме во делот на изградба и рехабилитација на патната инфраструктура се движат со најдобра динамика, а дополнително веќе и во делот на железничкиот сообраќај започнавме со најголемиот проект во историјата на независна Македонија, тоа е изградбата на железничката пруга кон Бугарија со вредност од околу 200 милиони евра, што значи дека проектите се движат и во време на едно вакво тешко време, кога состојбите со енергетската криза во цела Европа
и осцилациите на градежните материјали кои што се случуваат во текот на оваа година прават притисок, но не дозволуваме ниту еден проект да биде запрен. Постојано во континуитет како што се зголемува бројот на реконструирана или ново изградена инфраструктура и огромниот број на контроли кои што се поставени на патиштата, зголемените превентивни активности, така се намалува и бројот на жртви во сообраќајот, бројот на сообраќајни незгоди со потешки телесни повреди или позначени материјални штети. Како пример ќе наведам дека 2013 година на ниво на државата сме имале 198 жртви во сообраќајни незгоди. 2021 година ја завршивме со 116. Оваа година очекуваме дека би можело да заврши со двоцифрена бројка, зависно од последние неколку дена од месец декември што ќе се и како ќе се одвиваат работи. Подпредседателката на Стопанската комора на Македонија Елена Мишевска-Штрбевска, одговарајќи на прашања зошто се повеќе граѓани одат да работат во странство, истакна дека тоа меѓу другото се должи на неусогласеноста помеѓу потребите за кадар од страна на компаниите и квалификациите на барателите на работа. Причината е тоа што имаме неусогласеност помеѓу потребите за кадар од страна на компаниите и нивните квалификации. Тоа е она што ние во нашите анкетни истражувања досега сме го идентификувале и врз основа на тоа сме утврдиле дека постојат дефицитарни занимања на кои што интензивно ќе работиме овој период преку преквалификации и доквалификации, за да можат тие успешно да се вклучат во процесот на работа и наместо своето подобро утре, како што велите да го бараат во странство, тоа да им биде овозможено овде. Нашите компании врз основа на нашите анкети се задоволни од нашите работници и токму тоа е причината да веруваме дека и овде може да има добар обстанок за сите. Од Министерството за образование и наука информираат дека испораката на учебниците за основно образование се одвива согласно утврдената динамика. Со добра соработка на Националниот совет и на педагошката служба и дел од Министерството кој цело време работеа, повеќе од 80% од учебниците се одобрени во делот на Националниот совет за учебници. Но исто така и проблемот со економскиот оператор кој се поврза и со проблемот на ребаланс на буџет. Тоа што го кажав во почетокот, дека за ова година беа предвидени дигитални учебници или материјали, значеше дека не беа предвидени буџетски средства за печатење на учебници. Требаше да се очекува ребалансот на буџетот кој почна во јуни, траеше малку подолго за да се испечатат учебници. Во моментот кога зборувам, во сите градови, овие 80% од учебниците веќе се испечатени и веќе се доставени. Јас очекувам дека кон крајот на ова недела одреден процент ќе се достави и другата недела да завршува целата постапка на доставување на веќе одобрените учебници. Јас сметам на тоа дека реално се доцни во овој процес со доставени учебници. Тоа што го надоместија подготвителните материјали беа за доброто на процесот за децата да не недостасува материјал за учење, но тоа не го дозволува законот заради тоа што учебникот е учебник. За ова учебна година го направивме максимумот во овој временски рок. Јас ви гарантирам дека за другата учебна година, за трето одделение, за новата концепција, во другата недела ќе биде повикот за автор. Значи, најкрајно што може да завршуваат во Националниот совет учебниците ќе биде месец април или мај. Значи, завршени, одобрени учебници. Во новиот предлог буџет, не како претходната година, веќе се предвидени средства за наредната учебна година да се организира постапката за економскиот оператор во најбрз можен рок. Министерот за надворешни работи Бујар Османи учествуваше на вториот ден од НАТО министерскиот состанок што се одржува во Букурешт. Во фокусот на дискусиите на кои учествуваа и министрите за надворешни работи на Финска, Шведска, Босна и Херцеговина, Грузија и Молдавија беше поддршката за Украина. Политика за отворени врати на НАТО, зајакнувањето на источното крило на Алијансата, како и значењето на регионот на Црното море за целокупната безбедност. Прво, да искажам задоволство што од вчерашната дискусија, односно од првиот ден на НАТО министерскиот состанок, сојузниците излегоа уште поединствени
во осудата на бруталната руска агресија, меѓутоа и во проценката дека треба да се зголеми поддршката за Украина во овие критични моменти од агресијата. Се разбира дека денеска продолживме со таа дискусија, меѓутоа ставајќи акцент на значењето на Западниот Балкан, меѓутоа и на регионот на Црното море, и затоа ни беа партнерите, односно така наречените ранливите партнери на НАТО, гости на денешниот НАТО министерски состанок, а тоа е за Босна и Херцеговина, Грузија и Молдавија, со кои што разговаравме, односно разменивме мислења како да ја зајакнеме отпорноста на овие наши ранливи партнери по однос на последиците кои што ги предизвикува руската агресија, како индиректни последици, меѓутоа и директното вмешување на Руската Федерација во овие држави. И се разбира поддршката која што ние ја даваме во тој дел. Го искажавме нашиот став дека позицијата на Северна Македонија е апсолутно недвосмислена во поддршката на Украина, дека додаваме дополнителни финансиски средства на така наречениот сеопфатен пакет на поддршка на Украина, а исто така и презедовме и дополнителни мерки, еве ќе кажам, последната одлука на влада за уведување на визен режим за руските дипломати во Република Северна Македонија. Исто така зборувавме и за поддршката на Босна и Херцеговина, како земја членка на НАТО во регионот, имаме дополнителна улога да придонесеме во консолидација на регионот и се разбира ставајќи акцент на евроатлантската перспектива како најважниот трансформирачки фактор кој што еве се покажа во нашиот случај и сметаме дека ќе се покаже и во евроатлантската перспектива на Република Косово и на Босна и Херцеговина. При претрес во Тетово приведени 6 лица поради пронајден кокаин. Во полицискиот билтен регистрирани физички напади. Уште еден случај на пронајден кокаин и марихуана, илегална сеча на дрва, како и пожар во куќа. Следуваат деталите од билтенот. Вчера во 11 часот и 20 минути во Тетово, полициски службеници од СВР Тетово лишиле од слобода 6 лица, сите од Тетово. При претрес во домот на ТЈ, каде што живее со нејзината ќерка ФЈ и 17-годишниот син, а во кој биле затекнати и останатите лица, извршен со судска наредба. Биле пронајдени и одземени кокаин и предмети со остатоци од кокаин. Подоцна во полициската станица ФЈ пријавила дека ДБ во повеќе наврати ја наведувал на проституција и дека заедно со џФ и НА и овозможувале употреба на кокаин. Лицата биле приведени во полициска станица и по целосно документирање на случајот против нив ќе бидат поднесени соодветни поднесоци. Вчера во 13 часот и 40 минути во СВР Тетово, 22-годишникот Тетово пријавил дека претходниот ден, околу 23 часот и 30 минути во угостителски објект на улица Димо Гавровски кара во Тетово, бил физички нападнат од две лица, двајцата од тетовско џепчиште, со кои се познавал од порано и имале недоразбирања. Се работи на целосно расчистување и документирање на случајот, пошто против лицата ќе следи соодветен поднесок. Вчера пак во 17 часот и 20 минути во Тетово, полициски службеници од СВР Тетово лишиле од слобода 44 годишник од Република Косово, затоа што претходно физички ја нападнал неговата 29 годишна невенчана сопруга од Тетово. Лицето е задржано во полициската станица и по документирање на случајот против него ќе следува соодветен поднесок. Вчера во 21 часот и 30 минути на патот од Тетовско Камењане кон Тетовско Јеловјане, полициски службеници од СВР Тетово, полициско оделение Камењане, лишиле од слобода 27 годишникот село Жеровјане Тетовско, затоа што кај него била пронајдена и одземена марихуана. По целосно документирање на случајот против лицето ќе биде изготвен соодветен поднесок. Вчера пак во 21 часот и 45 минути во Тетовско село, полициски службеници од СВР Тетово лишиле од слобода 39 годишник од истото село, затоа што претходно физички ја нападнал неговата 37 годишна сопруга. По целосно документирање на случајот против него ќе биде поднесена соодветна пријава. Вчера околу 10 часот и 20 минути во СВР Тетово, оделение за внатрешни работи Гостивар, било пријавено дека настанал пожар на кровната конструкција од куќа на улица Јастре Здравковски, собственост на 71 годишникот Гостивар.
Повредени лица нема, а од екипа на територијалната противпожарна единица Гостивар пожарот бил изгаснат. Извршен бил увид од екипа од Оделението за внатрешни работи Гостивар. Вчера во Гостиварски вруток полициски службеници од Оделението за внатрешни работи Гостивар лишиле од слобода 58-годишникот Гостиварско Орќуше. Тој бил затекнат како со патничко возило Opel Astra со гостиварски регистарски таблички. Превезува огревни дрва без соодветна документација и жик. Лицето е задржано во полициската станица за понатамошна постапка, додека возилото со дрвата било одземено и предадено на шумската полиција. По документирање на случајот против лицето ќе следи соодветна пријава. Ноќеска во 1 часот на улица Иво Лола Рибар во Гостивар. Полициски службеници од СВР Тетово, ОВР Гостивар, лишиле од слобода 50-годишникот Гостивар, затоа што кај него бил пронајден и одземен кокаин. По документирање на случајот против него ќе биде изготвен соодветен поднесок. Овде ги завршуваме регионалните вести. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Пријатно.